Прилеп и понатаму останува да биде лидер во селекцијата на отпадот во Македонија. Денеска официјално со работа беше пуштена новата преса за балирање на сите видови на хартија, картон, пластика и други материјали. Пресата чини 3 690 000 денари, а Прилепски комуналец ја набави со средства од проектот Биорел, од програмата на Европската Унија Интерег ИПА прекугранична соработка со Грција. Оваа современа автоматска преса заменувала 10 работници, со што се обезбедувала работна сила за побрза селекција на отпадните материјали. Со овој проект комуналец претходно набави комунално возило за собирање на смет во вредност од преку 3 700 000 денари. Оваа хидраулична преса многу ќе помогне во комуналец, ќе ја забрза нашата работа, ќе ја подигнеме продуктивноста на повисоко ниво и ќе можеме да одговориме посовремено и помодерно на потребите и на барањата за селекцијата на отпад. Да напоменам дека општина Прилеп продолжува со субвенционирање на јавното комунално претпријатие Комуналец, така да за во наредната година ќе бидат одвоени 20 милиони денари за модернизација и осовременување на возниот парк и сите онаа механизација што им е потребна на Комуналец Прилеп. Прилеп годишно селектира 1200 тони различни видови на отпад, од кои најзастапени се хартијата и пластиката. Според одредени проценки, се претпоставува дека во Прилеп се селектира околу 25 проценти од вкупниот отпад. Процесот е многу подобрен, побрзо, олеснета е работата на вработените. Имаме, значи, ова преса хидраулична, околу 4000 килограми на час може да преработи, сама си врзува, сето е автоматско, да кажам. Имаме годишно 100 тони на месечно ниво се преработува, од кои 70 проценти оди на хартијата, 20 проценти на пластиката и 10 проценти на најлонот. Инаку ова е единствена ваква современа преса во Македонија за селекција и балирање на отпадот. Значи, задоволни сме што проектот се доведе при крај, што успешно работи тука. Се надеваме дека Комуналец Прилеп успешно ќе користи пресата и ќе се соочува понатаму со предизвиците во третирањето на отпадот. Освен во градот, Прилепски комуналец подели корпи за селекција на отпадот и во неколку села во општината. Примарната селекција на отпадот во Прилеп се спроведува околу 10 години.